Безитно изгласување на петиот владин сет економски мерки, тројно повеќе работници од текстилниот, кожарскиот и чевларскиот сектор дома ќе заминат на неодредено време, реагираа денес од синдикатот. Сега, за сега, она што имаме сознание и овој месец се на принуден одмор, чекајќи ја оваа помош, така да најверојатно најповеќе ќе бидат загрозени оние кои што имаат договори на определено време, бидејќи најпрво тие ќе бидат отпуштени најверојатно, веќе стварно е алармантно. Според Радовски, нехумано е пратениците да си играат со судбината на илјадници работници. Ова веќе излегува од секаков човечки кодекс, да кажем, се играат со судбините на повеќе од 100.000 вработени, не само од текстилната индустрија, него и од другите гранки, како од градежништво, како од угостителство, кои што ги чекаат овие средства веќе многу поодамна, веќе каснат со две плати. Јас мислам, трпението на работниците може да излезе од контрола. Од синдикатот се гневни на пратениците и од власта и од опозицијата, кои партиско-политичкиот пазар го прават преку грбот на работниците, кои веќе економски се избезумени. Неизвесноста во овој сектор е еднаква на она од времето кога се распаѓаа гигантите како Астибо, Македонка, Политекс и други, а протести имаше со месеци.